Денес е Меѓународен ден на знаковиот јазик. Јазик кој го користат илјадници лица со оштетен слух и говор, а меѓу нив и Владо Трнинков од Штип. Исклучително позитивна и харизматична личност. Беше ли тешко да се совлада? Кое образование го заврши на овој јазик? Како се разбираш со луѓето околу тебе секојдневно? Освен на својот, Владо чита од устни, а знае и да пишува и чита на кирилица и латиница. Владо го живее животот со полни гради. Тој е мултиталентиран, па играше фудбал на завидно ниво. Поседува голем уметнички талент и делегат во Сојузот на Македонија за глуви и наглуви лица. Владо има 64 години и сега е пензионер со 30 години стаж. Меѓународниот ден на знаковиот јазик за него е важен, бидејќи преку него животот го живее како и сите други.